Марко Погачар, Хрватска. На загубените половини. Насилно прекината песна. Кога железните жерави ја фрлија последната нуклеарна електрана врз градот, твоето оригами срце се распрсна како стаклена топка, која што тетно гетовото високо Ц го обвива во сјајна празнина. Да. Така почна. Филм во кој една жена, непристојно привлечна млада жена, ја наоѓа својата загубена половина. Да, така почна. Улица претворена во финска. Хартиената северна флота го голта асфалтот побргу од пукнатините што земјата ги испраќа однатре за да го насмее. Крвник. Отсекува остри реплики како прсти, воздух толку проѕирен што посакувам да го видам. Одсутноста, темелно обележје на песната, се вовлекува во телата на децата внимателно со еден повик повлечени во куќите. Мирис на туку што спуштена вода која кокаинизиран лифт бој неуморно заминува горе, се крие. Во носниците основа одвратно либерален синдикат. На крајот мирува, недолго, некаде високо и повторно паѓа. Одсутноста, триумфален одмор на кој не одиш. Чај. Трошките натопени со заби и површината која што мирувала се движи. Нашите половини не пронаоѓаат или остануваат скриени. Се што е вистинито не надминува. Гласот, твојот сопствен раскажувач, вели дека си потполна. Со сигурен тон минува преку сликата, како психоаналитичен Буда, и знае, знае дека никогаш не е се загубено. Реторички отворач што ти ги пробива очите, го исцицува мозокот, така завршува. И психоаналитичарите, и зомбите, и будистите штом се појават, го уништуваат секој обид за крај. Единствени положи се христијаните. Дури и после апокалипсата нешто се случува.